Црн викенд во Прилеп. Наркозависноста, недостигот од метадонска терапија, како и фрапантната индолентност на надлежните институции, тема на која Алфа работи подолго време, за само неколку дена ја одзедоа и третата жртва во градот под Марковите кули. Овој пат станува збор за 33-годишен прилепчанец, за кого неговите пријатели сметаат дека е жртва на недоволната и несоодветна грижа на заедницата за овие лица. Нашата соговорничка, која подолго време се лекува и е на метадонска терапија и која од разбирливи причини сакаше да остане анонимна, видно вознемирена, вели дека недостигот од метадон и неможноста истиот да го примаат дозирано и под лекарски надзор, нив неминовно ги враќа на улица, што е огромен ризик кој многу често завршувал со фатални последици по нивните животи, нешто кое го докажувале и последните три смртни случаи. Сегде се покушав и во Министерство, и во Алколоид, и во Фондо, и сегде, значи, звоневме, баравме, значи, никој не крева, никој не ги интересира, значи, а ова нас ни е едноставно како лек, со цел сакаме стварно да се лечиме, а тие ни го прекинува, значи, наеднаш во секунда. Сите што бевме, значи, тргнати за... Да си го живееме животот, се вратија по улиците, значи, пак посигаат, не знаат ни тие пошто посигаат, али мора да земат пошто ја нема терапијата. Значи, и се принудени на се, значи, на да земат, да прават лоши работи, злоупотреби, за да дојдат до... да земат, може да се смират. Во меѓувреме, в чудо не видува и фактот, што дури и по три смртни случаи за само неколку дена, Министерството за здравство се уште молчи. Иако во саботата ни беше речено дека по завршувањето на викендот, односно во текот на денешниот ден, ќе добиеме одговор на прашањата на Алфа. Што е причината за смртта на овие тројца млади луѓе? Дали тие се последица на недостигот од метадонска терапија и дали во Прилеп ќе биде конечно отворен центар за одвикнување од зависности, бидејќи бројот на наркозависности за жал рапидно расте. Нашите денешни обиди пак за да добиеме одговор резултираа со одбивање на повикот.